Гостинка во студиото на телевизија 24, поранешната пратеничка Гюлистана Марковска. Добре дојдовте. Добро ве најдов и благодарам на поканата. Не можеме ниту во летниот период, освен она што не функционира економија и не функционира системски држава, политички функционираме маестрално, до тој степен што повторно сме раскарани и поделени. Уставни измени, тоа е она која што е главна тема во Македонија, денеска нормално. Посетата на Курти, она што е како официјална информација дека има средби со албанската опозиција, освен ако имаме нешто што не знаеме, ако има средби со Ахмети. Ајде да почнеме со она што е најактуелно. Многу од медиумите прашува и пишува Курти во Тетово како Тито, затоа што затворени улици, не знам, прошетки ваму, таму. Која е пораката? Дали навистина се кршат некакви регионални копија? Некој отиде дури до таму што велат дека судирот на Курти со Еди Рама се крши во Македонија. Па не би го рекла така дека судирот на Курти со Еди Рама се крши во Македонија и конкретно во Тетово. Повеќе е предизвикувачко тоа што средбата е токму во Тетово, кај што знаеме дека градоначалник е представник на опозицијата, Билал Касами, и може би самото тоа обезбедување, кое што дел следува, а дел и не, бидејќи не се работи за официјална посета на државата Македонија, туку повеќе за некаква партиска посета или разговори кои што веројатно ќе бидат дозирани и изнесени во некакво сообщение. Мислам дека е повеќе давање на значај на самата опозиција во Македонија, отколку што се работи за некакво круцијално прашање кое би се решавало во Македонија. А колку може да се доведе во констелација со оно што се случува во албанскиот политички кампус, пред да преидеме на уставните измени, во која смисла? Раситнување на партии или формирање на нови партии, ако сакате, еве, за утре е закажено формирање на нова партија, што ова значи? Па, за мене тоа значи демократизација на албанскиот... На Изет Меджити, на... Да, на огнената група, на огнената група, но... да. Тоа значи дека на ова подрачје кај што за одредени прашања албанците секогаш наоѓаа можност да најдат некакво условно речено етнички консензус кој што за нив може би е национален, кој што не мора да биде и во интерес на целата држава Македонија. Во овој момент демократизацијата на политичките процеси ги зафаќа и самите албанци со самото тоа што тие велат ние не сме задоволни една партија да биде постојано представник на власта, бараме нешто што ново, од причина што лошиот стандард и лошите економски услови во кои живеат сите граѓани, вклучително и албанците, ги погаѓа и нив, и исто така емигрирањето на младиот кадар, односно извозот на умот е колку кај македонскиот корпус, толку кај албанскиот и кај сите останати. Тоа значи дека можеби Македонија ќе почне да живее конечно граѓански без да гледаме низ една призма на етнички колективитети. Затоа што ако се раситне албанскиот корпус и таму имате повеќе политички партии и нема да одат на контото на една политичка партија, како што впрочем се случува и во македонскиот блок, тоа значи дека сепак имаме еден повисок степен на демократичност. За мене и ке немаме толкави условувања во кои што ке велиме едните бараат едно, другите бараат друго, туку повеќе би се одело на тоа, на граѓаните бараат без оглед на тоа на којих етницитет му припаѓаат. Што е идејата на расцепкувањето според вас? Или дали е удар на дуј? Едно, она што го гледаме со Изет Меджити, меѓутоа гледаме дека еве Нев за Бета во секој случај се реши да действува и да делува, како вели тој од внатре ке делува, не сака да се прави нова партија, меѓутоа имаме и други нови партии кои што произлегуваат и практично се она што е албанска опозиција индиректно произлегува од ДУИ. Дали ова уште еден удар за ДУИ? Се разбира дека е удар на ДУИ. Тие долго време го амортизираа ударот со тоа што прво раководството на партијата донесе одлука да ги вклучи во некои формални тела на партијата. Понатаму тие решија дека тоа не е доволно или дека крупните политички одлуки не се носат во рамките на партиските тела, а се изнесени во име на самата партија. И ова раситнување, па ако сакате дури и на самото крило на огнените, повеќе гледам како на партија на делови во кои што не кои луѓе
почитувајќи го нивното политичко минато, останаа условно формално правно чисти, да немаат никакви кривични пријави, да немаат кривичен прогон, да немаат медиумски провлекувања со лоши сделки и слично, и дека сега се оди на едноставно условно речено прочистување на тој блок во кој што би дошле можеби луѓе кои што се непознати за македонската јавност, можеби и без некое политичко педигре, меѓутоа по основ на своето политичко портофолио би биле чесни, праведни, барем додека да ги видиме како делуваат. А ова, дали ова значи дека се движи, ние секако се движиме кон избори, а редовните се следната година, председателски па парламентарни, меѓутоа ситуацијата дефинитивно ќе се заострува, особено што го имаме проблемот со уставните измени. Очекувате ли некакво поместување овде и покрај тоа што ние на 2 август ги слушнавме сите пораки кои што ги испрати државно политичкиот врв во земјава, председател на собрание на држава, на опозиција? Па јас измени во самото гласање во собрание не очекувам, искрено речено, од причина што ставовите се доволно цврсти. Повеќе гледам дека се оди на една, како да кажам, условно речено, правење на такви два блока во кои што едниот ќе се протежира како проевропски, другиот како неевропски, што лично на мене не ми се допаѓа. Не заради тоа што сум припадник на таа десна политичка опција, туку од причина што пред се сметам дека ВМРО-ДПМН, барем тоа ВМРО-ДПМН што јас го познавам, не е неевропска партија, не е партија која што не го избира европскиот пат. Меѓутоа, пораките беа многу конкретни, многу јасни. Лично не би била среќна доколку гласање на Уставот се направи со барање на поединци кои што условно речено ќе го препозна тој европски пат, заради тоа што тој европски пат е заеднички за сите, туку ВМРО-ДПМН кога би гласала анблок или за или против. Се разбира дека гласањето против во овој политички моментум не го оценувам како многу позитивно на ВМРО-ДПМН, од причина што тоа не го бараат само нашите европски пријатели. Знаеме дека составите на Европската комисија се менуваат, дека многу луѓе дури од таму прават кариера на Македонија и на македонското прашање, меѓутоа повеќе од причина што овој историски моментум зад ова нешто застанаа нашите американски пријатели и кои што на тоа гледаат повеќе како на безбедносно прашање. Прибирањето на Македонија на 2 милиона население кон Европската унија е прашање на чиста политичка волја, не е прашање на некакво си загрозување на тој интегрален европски пазар, поширок или помал. Повеќе гледање како на безбедносно прашање во кој што може би други држави пред се Кина и Русија би ги вмешале своите прсти во од аспект на политичко влијание. Меѓутоа, она што за мене е значајно, ако нашите политички стратегиски партнери, во овој случај Соединетите Американски држави, многу децидно и јасно рекоа дека се работи за безбедносен проблем, дека тука малку повеќе треба да се замислат претениците, целокупното раководство пред се, не мислам само претениците, оти тука пред се одлуките се носат во самата политичка партија, а понатаму претениците действуваат за жал повеќе унисоно и ги притискаат копчињата. Не е тоа одлука донесена така широко и ни се една широка политичка дебата, меѓутоа сепак е тоа право на партијата, право на председателот, тука имаме централизирана партија и партија која што дефинитивно ќе го почитува ставот на председателот и кој што ќе се огласи на самите претеници. Повеќе од аспект на тоа што ќе се случува после изборите. Дури, условно да земеме, анкетите сите да се точни и формално правени, секаков и морален победник да биде на партијата на целокупните избори, пред се тука мислам на парламентарните ВМРО-ДПМН, сериозно тешко ќе биде да се направи политичка влада, па дури и да се направи. Знаете, францускиот предлог не е повеќе француски. Тоа е предлог на бугарскиот предлог. Не е француски, тука е предлог на Европската унија. Како год да не разубедуваат дека тука има некакви големи разлики, разликите се повеќе во точки, запирки, во некакви си различни толкувања. Ние веќе имаме сериозен проблем. Ако тој
предлог понатаму го усвои ВМРО ДПМНЕ како влада. Тоа би било сериозно, условно речено, измама на граѓаните кои што во овој момент велат не за уставните промени, онака како што ги кажува ВМРО ДПМНЕ. Така да, не би сакала да се најдеме во позиција во која што некој ќе биде победник на изборите, а понатаму целокупниот граѓански корпус кој што гласал за една или за друга опција, ќе се најде изненаден или ќе каже, ете, ние моравме тоа да го направиме. Се што ќе се вети на изборите, во овој случај ќе мора и да се реализира заради тоа што веќе граѓаните се освестија и, верувајте, не веруваат на ниту една политичка опција. На една недела сме од собраниската седница, значи и дневен ред треба се најдат, како што е најавено предлог уставните измени. Власта нормално стои на својот став, опозицијата исто така, не прифаќаме бугарски диктат. Што мислите, како ќе се одвива целата оваа ситуација? ВМРО ДПМНЕ предпоставуваме спокојно, апропо ова што вие го говорите, анкетите се такви што одат во нивна полза, па веројатно може би подобро е во ваква ситуација да ја тераат ова приказни, покрај сите апели, еве, во конкретниот случај на американската амбасадорка, тоа што беше најдиректно. А не е само американската амбасадорка, а повеќе би се сврнала на она што го рекоа високи представници на американската администрација и луѓето задолжени за политиката на југоисточна Европа, да не мора да ги цитирам. Мислам дека тие не се, тоа е сериозно прашање за нас. Ние сме сепак мала држава и ако тие стратегиски договори ги имаме подпишано со цел сепак некој во било какви услови да застане, условно речено, политички зад нас, и ако се тоа нашите американски партнери, сепак во одредени услови треба нивните не барања, туку она што смета дека во интерес на Македонија и да ги почитуваме, инаку, ако се најдеме на ветрометина, државата ќе ни се распадне. Прво заради селувањето, второ заради се она што се случува. Мислам дека позицијата на ВМРО ДПМНЕ е по-комотна до изборите, после изборите може значително да се влоши победата, за може да значи и пирова победа, а на самата власт не ја разбирам позицијата, заради тоа што навистина прави грешки во чекори, одредени работи кои што, еве, вклучително и овој политички манифест, во кој што се вклучуваат партии, за кои што, според моите сознанија, се и она што го искажувате вие како медиуми, се уште не стигнала неговата содржина од ВМРО ДПМНЕ за да се изјаснат, велат чекаме официјално да пристигне, не оти ние живееме на два континента, а не сите во Скопје и сите на работни места. Мислам дека не може ни власта да биде комотна, затоа што пружаме, ако овие уставни измени не се изгласаат, ни сега, ни пред да почнат изборите, не зборувам за временскиот рок, затоа што тој може да биде пролонгиран од причина што деловникот тоа навистина го дозволува. Е, тоа веќе сум сигурна, заради тоа што го прочитав и знам дека е тоа така. Но за волја на вистината да бидеме искрени и може би легитимно е владата да го достави предлогот до опозицијата, кога веќе бара предлог манифестот, кога веќе бара од неа да се произизјасни. Па така е, меѓутоа мислам дека легитимно е, меѓутоа мислам дека успехот и неуспехот на изгласувањето на уставните амандмани е проблем за владата, не е проблем за опозицијата, затоа што вие сте тој кој што раководи со државата и не можете да одите тврдо, исклучи овда ми личи на диалог на глуви во кој што двете страни никако да најдат никакви приближувања. И пак ќе кажам, не заради тоа што се работи за Европската унија, ние многу пати сме биле прелажани од страна на високи представници на Европската унија, од страна на тешкаши, од страна на председатели. Туку заради тоа што сепак задова нашите американски пријатели рекоа дека гледаат како на безбедносно прашање. Искрено би била среќна доколку сепак се најде некаков договор, се разбира писмени гаранции, не се можни писмени гаранции, меѓутоа се можни да се направат одредени договори конкретно со нашите американски пријатели кои што би го гарантирале не само територијалниот интегритет кој што ние веќе го имаме со НАТО, со све, туку кои што би обезбедиле еден покомотен пристап и полесно приоѓање кон Европската унија, односно ставање на Македонија на брзата лента. Тоа би била некаква си условна гаранција. Поединочно од членки на Европската унија не можеме да бараме, оти они си ги менуваат своите раководства легитимно, пратениците ги менуваат, представниците во Европската комисија, комесарите, Европскиот совет се менува, се менува, се оди на избори. Апсолутно, едно кажуваше Могерини, друго е кога ќе завршат изборите. И веројатно тоа е таа алка која што ја користи и опозицијата и сите оние противници практично на овој договор, за да може да се манипулира. Ние немаме стриктен договор или документ кој што ќе каже, сега да не звучи ова опозицијски, колку деме ова е последното за да почнете преговори, меѓутоа
очигледно е дека ќе имаме ние проблем на патот кон Европската унија, не говорам историски со Бугарија, туку и прво судство, гледам и холандјаните како реагираат, имаме ние поприлично бајаги. Па ние имаме многу домашни задачи кои што не завишат од Европската унија и тие за волја на вистината не ги решаваме, поготово во делот на судството. Верувате, тоа е толку болна тема. Ја не можам да сватам некој да удира на ѓон. Вие му викате дека представниците на судскиот совет се проблематичен и изборот на нови членови. И на крајот се случува да членот кој што е единствен, кој што не добил и во Врховниот суд, да се повлече за сметка на тоа да биде избран неговиот син. Не зборувам за релации деца и син. И керки. Тие може да бидат и најдобри, ама овде не се работи за наследство, овде се работи за квалитет, дали тој постои или не постои. Ако ви имате татко кој што формално правно не го добил мнозинството ни во Врховниот суд, а е избран за член на европски на нашиот судски совет, па логично би било на човек кој што ја дели правдата на највисоко ниво сам да си даде оставка, да не зборувам за колективното тело, да не зборувам за одредени суди кои треба да бидат оценувани од луѓе кои во живот не напишале судска пресуда. Така да нашето престројување на судството треба да го направат самите суди и не да го направат политичарите. И јас сепак верувам дека во таа алка имаме многу чесни луѓе, многу луѓе кои што го изодиле сиот пат од стручен соработник до некое високо место во хиерархијата на судството, за да може да кажат што е најдобро прво за самите нив, а второ за нас како граѓани кои чекаме право раздавање. Може ли, доколку не поминат уставните измени, бидејќи го потенциравте постојано оно што го говорат американците, кои што се наш стратешки партнер, дека е клучна пред се безбедност овде. Ние знаеме целата констелација, апропо Русија, Украина, ако сакате и Кина, случувањето Србија, Косово, меѓутоа, колку, ако не поминат овие уставни измени, колку ние влегуваме во нов безбедносен, не знам, ризик? Па ние, ако тргнете од тоа, сме постојано под безбедносен ризик, од причина што имаме многу нерешени прашања. Меѓутоа, ние имаме формално правно декларација дека сакаме да бидеме членка на Европската унија. Ништо нема да се случи. Со тоа што условите може да ни се отежнат, ке се издвои веројатно Албанија во делот на преговарачкиот процес пред нас, и тогаш веќе, ако ја примат во членство пред нас, незините барања може да бидат слични, исти со бугарските, полоши, подобри. Ние ќе застанеме малку на тој пат. Тоа е сепак политика на Европската унија. Ние имаме право, јас ќе го потенцирам тој дел, како представници на држава, да бидеме разочарани од одлуките на Европската унија, затоа што цело време се прекршува тоа нивно нивна неусогласеност во врска со проширувањето, со одредени, цело време се прекршува делот на Македонија. И јас не верувам дека Македонија со своите 2 милиона жителја, дури и таква каква што е, може да ја загрози Европската унија условно речено. Меѓутоа, ако ќе слушнете дека се пледира на членство на Молдавија, на Украина која е веќе во војна, па ние далеко тоа дека не сме ги исполниле условите на Европската унија. Ние повеќе од 40% го имаме усогласено нашето законодавство. Немаше потреба господинот Бујар Османи да црта каква е преговарачката рамка. Тоа е подценување на интелигенцијата на сите граѓани. Може би требаше да црта какви се условите на Бугарија, земја која што е наш сосед, кој што влегува во францускиот предлог, да им објасни на европејците што значи членството, односно што значи бугарскиот предлог за нас. Тоа беше за цртање, не беше за цртање преговарачката рамка, тоа е, разбираат, поголем дел од граѓаните и знаеме таа што Европа, значи. Особено Франција, се покаже нефер кон Македонија и се покажувала историски гледано наназад, меѓутоа тоа е друга тема. Мицкоски веројатно од една полагодна позиција сега седи настрана и на тие среди, предпоставувам, калкулациите се, кога прашуваат странците што и како планирате, се проста логика, ќе добивам 50 пратеници, 15, до и 15, како би споминале бугарите во уставот. Дали имаме гола борба за власт? Да. Дали кога ќе дојде ВМРО да помане на власт, ќе влезат бугарите во уставот? Да, да, мислам дека да. Затоа што вие, тоа е услов, кондиција sine qua non. Менјање на преговарачката рамка нема. Знаете зошто нема? Затоа што кој нив се почитуваат прописите. Значи, целокупната борба требаше да биде да имаме поинаква преговарачка рамка. Затоа велам дека требаше да се црта на табла, да сватат европејците што значи
во формално правна смисла внесување на бугарите. Ако се тие 3.500 население, ако на вистина мисла дека тоа е борба за човекови права, тогаш се сосема во ред тоа за нас, како ние не сме ксенофобични како држава. Меѓутоа, ако некој инсистира да тие права се прошират на поинаков начин, ќе го негира македонскиот јазик, македонската држава, или, уште полошо, ќе апере својата историја и она што во некое време била бугарскиот, велиме, фашистички окупатор, па биле во фашистичката оска, тоа не треба ние да го кажеме, тоа си го кажале, они со пристапувањето. Дали после ја смениле страната, тоа е нивен проблем. Во времето кога беснели низ Македонија, кога имало проблеми Македонија, тие биле членки на фашистичката оска. Зошто би ја переле историјата на Македонија, би ја переле собствената историја на македонски грб? Е, тоа требаше господинот Бујар Османи да им го објаснува на европејците пред предлогот на Бугарија да стане формално правно француски, односно веќе европски проблем. За крај колку? 32 години, така, од 8 септември, да. Зависна држава, и кога ќе прашате голем дел од луѓето, ќе ви кажат, па не знам дали заслужуваме држава, бидејќи не функционираме апсолутно никако. Раскарани меѓу себе, не функционира ништо во државата, младите бегаат, не затоа што сега не се ни парите веќе во прв план, туку затоа што не функционира системот, корупцијата цути на сите страни, и веројатно ако не влезете во коруптивна мантра и не можете да функционирате. 32 години, колку трае детските болести поминаа, кај нас некако траат поприлично бајаги или? Детските болести траат во детска возраст, адолесцент е веќе на 14 години, а 32 години е возрасен човек кој што знае и сами донесува собствени одлуки. Малку е нихилистички тој став и многу често го слушам, за жал, потекнува од разочараноста на граѓаните од сите политички опции, повторувам, од сите политички опции, заради тоа што граѓаните имаат сенс да ги препознаат вистинските луѓе и на вистинските места. Ние заслужуваме да имаме држава, луѓе то се бореле и умирале за ваква држава, да имаат самостојна држава. Тоа го правеле уште од времето на османлиите, го правеле во времето на Втората светска војна. Ова сега што ние го правиме, кога имаме собствена држава, е буквално, не можам да сватам, знаете, и коруптивни сделки, и лични интереси, и непотизам, и се. Меѓутоа, да немате некогаш никакво чувство на државност, на желба да им оставите на идните генерации, на вашите деца, на вашите внуци, да им оставите држава, која што од 2 милиона население може буквално да биде најпросперитетна држава на Балканот, е тоа не можам да го сватам. Очигледно дека негативната кадровска селекција го изврши своето. Сега да поканите некој чесен човек во политичка партија да влезе, да биде носител на власт, да биде носител на некаква функција, ќе ви кажа неблагодарам, заради тоа што човек кој што знае колку е тоа тешка и мачна работа, особено со вака наследени проблеми, не сака да се става здрава нога у трн. Меѓутоа, Македонија може да излечи само чесни луѓе. Луѓе кои што ќе бидат на такви политички позиции во кои што партиите ќе ги озбришат своето влијание и во кој што капацитетот на човекот, неговите знаења, познавања, пред се чесноста и одговорноста кон собствената држава и кон идните генерации ќе биде основен предуслов за да работите во политички води. Можеме уште многу да говориме на тема Македонија. Благодарам што бевте гостин во студиото на телевизија 24. Благодарам на поканата. Илвистана Марковска, поранешна пратеничка, гостинка во дневникот на телевизија 24.